вечер, почитувани гледачи, и добродојдовте во најновото издание на Фидбек со Елена. Веќе знаете дека е време за нова епизода со оглед на тоа дека ако е 19:30 и ако сте на фреквенцијата на Телма телевизија, тоа значи дека е време за новото издание. Доколку водителкава ви е позната исто така од некаде, тоа значи дека сте на вистинската фреквенција, односно дека сте на Фидбек со Елена. Знаете дека и денеска ќе се дружиме со супер гости. Овој пат ќе имам две прекрасни дами, кои што верувам дека ќе го задржат вашето внимание и со кои што верувам дека ќе направиме супер муабет, како и вие би биле задоволни од онаа страна на екраните. Уште еднаш само да повторам за сите оние кои што евентуално не можете да ја фатите премиерната епизода и репризната епизода, дека тоа можете да го направите на нашите канали на YouTube, наречени Фидбек со Елена, и исто така на Instagram Фидбек со Елена. Нема да должам многу, знам дека вие треба да се опуштите, знам дека вие треба да се чувствувате одлично и дека ја започнуваме и оваа нова епизода. Да, секогаш си ги гледам фотографиите пред да ги викнам овде да ги видите и вие. Искрено се радувам што овој пат ќе бидам во женско едно прекрасно друштво. Мојата прва вечерашна гостинка е една прекрасна дама, инаку професорка по македонски јазик и литература. Јас би рекла човек која што со својата инспирација и со својата мотивација води многу млади луѓе напред во животот. Жена која што ја има во јавниот простор, која што говори на многу теми, меѓутоа претежно тоа се теми од емоционалната и сексуалната можеби интелигенција, теми кои што кога ќе ги ставиме во некакви табу теми, кога ќе ги каже таа, автоматски излегуваат од таа би рекла класификација. Но нема да зборувам многу за неза, ќе зборуваме заедно со Татјана Алексич. Искрено, на моја голямо задоволство. Татјана, повели. Вака прво со Витка. Добре ми дојде. Добре те најдов. Повели на позиција. На шанкот. На шанкот, да. Инаку што гледавте фотошоп, сега ме гледате како сум. Секогаш си прекрасна, така да што и да видиме, гледаме нешто убаво. Дали си ми добра, кажи ми? Одлична. Те извадивме од Корчагин и дојде овде. Од библиотеката на Корчагин и така со Амин, од мојата директорка, дојде в кај вас. Одлично. На почетокот почнуваме со 10 или прашања за така да ве запознаеме од малку поразличен агол. Книга или филм? Двете. Двете. Добро. Класична литература или современи автори? Класиката се уште ми е онака при срце, меѓутоа читам често и современа литература. Добро. Авторитет или пријателство со учениците? Тука е границата, значи мора авторитет, но на пријателски начин. Пак ќе одам нека средина, да не преде авторитетот во авторитативност, пријателството да не ја премине границата, затоа што ние не сме другарчиња со нив, ние сме сепак учителка, сепак треба да го има, значи ученица, така ученици, сепак мора да има нека граница, што велиме. Добро. Интуиција или логика? Интуицијата никаш не ми излажала во животот. Кога си интуитивен, кога си емотивен, логиката ми е слаба страна. Добро. И јас некако така функционирам. Отпосле ќе сватам. Да, ама ова требаше логично, беше така да се направи, ама сепак интуицијата преовладала некако. Дисциплина, строга или слобода во образованието? Исто ќе кажам, не може да биде радикално, ако времето од социјализмот, на времето кај што и ние излеговме како ученици, беше престрого, значи имаше таа строгост и дисциплина во сека пора од општеството, и тоа доведе до една крајност, ниту пак премногу слобода да не донесе во друга крајност. Повторно треба да има некој баланс, не премногу слобода, затоа што нас демократијата не доведе до моментна неоспитаност. Ние свативме демократијата дека можеш секому да му кажеш се во лице, за жал да опцеш, да напишеш се што треба, особено со оваа интернет комуникација, секој си дава за право да навреди некого, да се искоментира, знаете, порано кога ги немаше во интернет порталите,
не можеш да сретнеш на улица толку многу хейтери колку што може на твојот профил да дојдат и да те без причина да те вознемерат. Така е, се служува. Учебник или искуство од животот? По учебник или? Учебник, да. Искуството е драгоцено, меѓутоа и учебниците се нашите помагала, кои што пак онаа теорија треба практично да ја развиеме низ искуството. Искуството е сериозно битно во животот, во било која професија. Многу ќе кажат, ама ти не можеш со мене заради тоа што јас имам улично школо, пардон. Така да улицата некогаш знае да си го направи своето. База, за да, знаеш, и кога на децата ќе им дадеме база, може да ги фрлиме на улица. Дајте им база дома, ние први 7 до 10 години пресудни, ние учителките исто понатома, потоа фрлите го на улица. Улицата ќе се снајде, секако. Добро. Младите денес се поголем потенцијал или поголем предизвик за вас, професорите? И потенцијал, и предизвик. Младите ни се буквално наша инспирација и она што секогаш и се стопати го велам, ние сме виновни што им ставивме систем за поправања, затоа што без нив нема образование, без нив нема ништо. Значи, тие се двигателите на еднината, во нив е еднината. Така што нека ни се живи и здрави. Најбитното нешто да останат здрави и во дух и во тело, без оглед каков што е системот. Тие се нашата вечна инспирација, нашиот влог. Без нив не нема нас. Тања, срце или разум? Срце. Значи, тој разумот некако... Овде ќе се издржам, затоа што сум многу слична. Значи, оно што велиме и во и Гете во делото Страдањата на младиот Вертер, срцето, кој некојаш навистина може да не направи страдалници во животот, тој разум некако, кога е срцето во прашање, ќе те прелаже, иако љубовта се раѓа во мозокот, во разумот. Ние мислиме дека во срцето, но мозокот продуцира. Тој ги дава оние информации, секогаш е така. И се така и се одљубуваме, воопшто и животот го гледаме низ призма на срце. Меѓутоа, кога велиме низ срце, тоа е сепак таа емоционална интелигенција која не прави посебни луѓе, затоа што врв на емоционалната интелигенција е добрината. Добрината е таа што некојаш ќе те стави во улога да бидеш и наивен, и излажан, и прележан, и превезен, жеден преку вода, затоа што си емотивен, затоа што си добар, затоа што така те воспитувале добри, затоа што не можеш да препознаеш во прва рунда луѓе кои се лоши, зли, пакосни. Меѓутоа имаше една поговорка, никогаш нема да станам лош човек заради лоши луѓе. Не, затоа што само добар човек е човек Виктор Юго. Се служува. Реалност или идеали? Реалност, затоа што во реалноста идеалите можеме да ги заживееме. Таа реалност, затоа што никош кога идеалите не прават да идеализираме, да правиме од одредени работи, а не сме сигурни дека во реалноста се тие добри може да скршнеме. Убаво е да имаме идеали, но прави идеали. Реалноста ќе ти покаже кој идеал, тој дали се на прав сме, нели, за да можеш така, да избаждари, докаде се на прав пат за да го издреш. Иначе убаво е да имаме своји идеали, своја идеологија, но да не правиме фетиш од нив и култ ако тие во реалноста се косат со морални норми, со човечноста, со се она што навистина не гради како добри, квалитетни, нормални, пристојни луѓе. Да се вклопиш или да се издвоиш од системот? Прилагодливоста е доблест, да знаеш да се адаптираш, меѓутоа не по цена на своите карактерни особени. Значи не мора затоа што влегаш во вода на конформизам. Па како ќе кажат сите, па така и ти. Значи сепак да држиш некои принципи на својата автентичност, да задржиш автентичност, оригиналноста, но да се прилагоди, затоа што ако не се прилагодуваме на општествените норми, општеството ќе ни истурка, ќе ни исфрли некаде. Значи сепак тука има и закони, облигација и правила на воспитување, на однесување, на комуникација. Дали си утринска или нокна птица? Нокна сум во смисла што не спиам, еднаш се шегуваат со мене, нокна не дека излегувам некаде. Дома сум, ама не можам да заспиам, убаво ми се случува некогаш навечер да читам и сега во последниве години како нели газам 6-та, исклучам 10:30, значи 22:30 исклучам телефон и телевизија и се обидувам да заспиам пред 12, пред полночи. Малце со годините. Да, тие ми се мои, се со здравје си ги носам, сакам да кажам дека сум веќе во сериозна возраст кога и климактериумот не ми дава да заспиам. Кога ми кажа колку години имаш, немаше шанси да ти поверувам со оглед на тоа дека сум жено, погледни се. Жено, погледни се, твоите години. Лиле, браво. За сега ти благодарам, се гледаме на позиција. Се гледаме. Ајде.
Ја видовте и мојата втора вечерашна гостинка и на самиот почеток ви најавив дека ќе имам две прекрасни дами, две лепотици би рекла, две убавици, ајде, зборувајте, говорете македонски. Колку што видовте, тоа е една од највлијателните, би рекла, модни креатори или дизајнери кај нас, со уште по-препознатливиот бренд наречен Кокев. Кокев слави 20 години од постоење токму оваа година и многу ме интересира што има токму Тања да ни каже во однос на тоа како функционира модата во Македонија, како функционира одржливоста на еден таков бренд цели 20 години и што значи за жена да се стои зад една таква, односно на една таква позиција. За упорноста нејзина, за нејзината, би рекла, мотивација, за нејзината инспирација и за сите тие работи кои што одат заедно со нејзината професија, ќе зборуваме со Тања Кокев. Тања, повели. Добро ми дојде. Таман работа. Задоволството е мое, јас повторно ќе кажам прекрасни дами и навистина се радувам што има вакви успешни и мокни дами овде во студиото. Тањушка, луксус или достапност? Луксус. Добро. Затоа што достапност е нешто многу поедноставно за мене. Јас сакам предизвик, сакам нешто што треба да го стигнем. Не ми е интересно кога имам одма во моментот, ако ми е достапно. Така, добро. Елеганција или авангарда? И елеганција авангарда, затоа што авангардата е секогаш нешто што носи некаква прогресија, некоја нова идеја, нешто што излегува надвор од просекот, така да можеби 60-40. Добро. Да. Црно или боја? Боја никогаш, црна. Црна. Да. Добро. Класика или трендови? Класика. Секогаш класика, значи целиот лајфстайл мој е класика, не збориме само за мојот професионален живот, туку и мојот приватен живот. Класиката има вредности кои што траат и ќе траат и едноставно тоа не е просек, пак ќе кажам. Да. Супер. Кога би требало да твориш нешто, венчаница или вечерна тоалета? И двете. И двете, венчаниците ги сакам пред се поради бојата, односно поради белата боја, затоа што ја не сум човек кој што сака бои. Јас сакам црната боја, сакам белата боја, кои што нели не се ни бои. Ги сакам само неутралните тонови, на мене никогаш неам ставено боја, освен црно, бело, неутрална боја и така натаму. Тоалетите ги сакам затоа што таму можам да експериментирам со нешто што не сум јас. Тогаш можам да вклучам боја и интересно ми е затоа што играм за други луѓе, не за себе. Така да баланс некој, комбинација. Да, баш интересно. Детаљи или минимализам? Минимализам. Да, не можам. Секогаш си била тоа сакам да кажам, но добро. Секогаш знам, например, додека креирам некоја тоалета или некоја венчаница, да додадам малку повеќе. Меѓутоа, тоа трае 2 минути, после тие 2 минути све што е ставено е извадено. Така? Да, тоа... Ова е премногу. Чекај да го извадам. Премногу, значи доаѓам повторно до бланко, онака и почнувам од почеток. Не можам со деталите, едноставно не сум тој карактер. Домашен пазар или интернационална сцена? За мене, за мојот бренд? За твојот бренд. Јас на овие години, ако ме прашаш, дефинитивно домашна сцена, затоа што сум во период кога би сакала конечно да почнам да одмарам, да го препуштам се полека бизнисот на мојата керка, така да моите амбиции за надвор веќе не дека ги нема, туку едноставно многу ми е побитен мојот мир, многу ми е побитна мојата слобода на слободното време поточно и да имам едноставно време за себе и за се оно што сум немала сите овие 20 години кога нели го водев и се уште го водам нели мојот бизнис, така да меѓутоа кога ја прашате керка ми, она дефинитивно ги има тие афинитети, меѓутоа тука не се мешам, јас сакам да... Браво. Сакам да се олабавам малку. Браво, и редно е. Па редно нели доаѓаме да. некогаш стварно во период од години кога ќе си речеш па добро, доста е. Не, јас не би се откажала никогаш од работа, да се спушти оној темпо на работа. Не ми се намалени амбициите, меѓутоа поголема ми е желбата за себе, за своето слободно време. Ајде како и на Татјана прашање, интуиција или строго зацртан план? Исклучува интуиција, сите одлуки што сум ги донела на рационално ниво биле и се покажале како неуспешни. Интуицијата сепак не е само интуиција, сепак таа е искуство на некој начин, значи на собрана информација од нашите претходни искуства и така да таа на некој начин помагало, меѓутоа интуиција дефинитивно. Ни една рационална одлука не ми било
доволно успешна во животов. Така. Том Форд или Александар Маквин? Том Форд. Добро. А од жените Стела Маккартни или Елиса Аб? Стела Маккартни. Добро. Совршенство или автентичност? Совршенство е голем предизвик, меѓутоа невозможен предизвик, бидејќи едноставно никој не е совршен и никој нема да биде совршен. Автентичност е многу блиску до совршенството, затоа што колку што си поавтентичен и колку си поблиску до себе, толку си поблиску до совршенството. Омилен дел од денот? Омилен дел од денот, имам повеќе. Наутро, затоа што секогаш станувам намерно порано, за да имам минимум 2 сати да бидам сама со себе, со моето дете. Не сакам да идам стресно на работа, не сакам да го почнувам стресно денот. Имам таа среќа што почнувам со работа од 11 часот, станувам околу 6-7 намерно за да имам време да бидам онака тотално релаксирана. Да си посветиш време на себе. Да, пред да ми почне. Можеби тој ми е најубав дел од денот. Секако и на работа ми убаво, меѓутоа не секој дел од работа, оној момент кога ќе се затворам сама и кога работам на дизајн, тој ми е најдобриот момент. Супер, Тања, се гледаме на позиција. Се гледаме. Така, јас Брик ми рече дека овој пат ќе пуштал музика како за мене. Што значи тоа ќе остане да слушнеме и да видиме во текот на емисијата. Брик, да си дошол, да те гушнам одма. Вам. Како си ми човек? Одлично е. Веќе се одомакини, фидбек ти стана како втора дома. Да. Мислам дека е супер, а? Одлично. И мислам дека тераме одлично. Супер, секогаш. Што Интересни гости. Секогаш. Дамиве, кажи каков избор сум направил. Значи, ни го разубавија студио. Кажа. Јас реков се викам вака со женска енергија како ќе се справувате овде камерманиве и ти не знам. Ама мора. Мора. Рече ќе ти пуштам музика по твој избор, што значи? Што би рекле вие радиски електронска денс музика. Ви благодарам. Хаус од 2000. Чекај сега. Во моментов тоа што го слушаме. И да речеме Who Loves the Sun на Nu and Joke или Joke. Нешто така. Кажи ми, што ќе слушаме денеска, освено на електронска денс музика, како си ти и што се случува со тебе? Во однос на надвор од фидбек, во фидбек знам. Буквално сум уште во тој луп. Пуштање музика, дома со бебе. Дома бебе. Пак вечерта искочи пуштање музика. Пак со тоа ми е као веќе рутина. Ама знаеш што значи кога ќе те видат после кога ќе порасне бебушот, кога рече и татко ми е познат беше на телевизија или татко ми е диџеј пушта музика. Мо ставив ми легаси еве тука со фидбек да гледам оце. Нормално. Ова оди се залепува на YouTube и нема мрдање веќе. Ти ги оставам слушалкиве, внимателно со нив пошто се многу нижни. Си ти е тука марка пионир, ова она. Мора. Јас си одам кај моите густинки. Ете вака како што е редот, само да се наместам убаво. На четворка сум. Овде сум. Ајде уште еднаш добро вечер сега од оваа страна на студиото. Уште еднаш ќе ги најавам моите вечерашни густинки на кои што искрено им се радувам. Па да започнеме веднаш со разговорот. Првичното прашање кое што ми е неопходно буквално за секој гостин е од каде почна љубовта воопшто и од каде почна идејата дека ќе се бавите со тоа што сте денес. Тања, ти со две Тањи, башка. Тања, ти со дизајнирањето и Тања, ти со професорлукот. Не знам, ја од секогаш знаев дека ќе бидам или дека сакам да бидам моден дизајнер, меѓутоа за жал условите кога требаше да студирам моден дизајн не беа симпатични, односно тогаш беше распадот на бивша Југославија и секако како родител нема шанси да те пушти надвор од границите на државата во која што живееш. Запишав сосема друго нешто, меѓутоа кога нешто толку многу сакаш, едноставно тоа си го наоѓа патот. Не знам како, значи чудни се нели сите тие моменти и се местат коцките за да бидеш таму кај што треба да бидеш и да го работиш тоа што сакаш да го работиш. Така да од секогаш, значи буквално од второ, трето оделение, не знам, можеби и порано, од секогаш знаев дека сакам да бидам моден дизајнер, сакав да бидам модата дел од мојот живот. Те замислувам како девојченце.
си пробувала, си облекувала, дома може би мајки, баби? Да. Најсмешно беше кога ме пратија на село кај мојата прабаба. И јас, тоа стануваше збор за многу рурално село, значи јас отидов со сутнички, со карнирчиња, значи дотерана, најдотерана, ме вратија за еден ден, пустите да си ја сменам облеката, нели? Така, тука треба тренерки, девојче, тука треба пратики. тренерки, али ти иди објасни на 5-годишно дете дека не треба така да идеш на село. Така да од секогаш сум го сакала и сум знаела дека токму тоа ќе биде дел од мојот професионален ангажман. Одлично. Професорке? Учителката во се меша. Значи, освен мојата професија во средно училиште, сега во гимназијата Раде Овчарски Корчаѓин, знам многу пати да скршнам спорадично и во други професии, па да им се извинувам на новинарите што сум влегла во тие води. Меѓутоа се тоа, поради тој за жал хендикеп наш, малите плати на професорите, на наставниците и секогаш мораш да бараш, се вели жаргонски, тезга повеќе. Инаку професијата не еднаш сум кажала исклучителна сака, многу сум среќна како учителка, затоа и студирав и учев тоа да бидам, нели? И тоа она што понатаму во животот ме натерало да влезам и во медиумските води, а сега и однеодамна соработка со Елена Лука и баш ми е драго што сме вака. Да, вака баш се поглупивте, опоса ми текна, викам, гледаш стварно. Да зборуваме за модата, затоа што јас сметам дека модата апсолутно нема конкуренција, само раѓа квалитет и дека нашите модни бреднови во Македонија апсолутно треба да соработуваат и да се одржуваат едни со други. И она што сакам да кажам што е многу симпатично, што мојата снајка за свадбата беше облечена во брендот и на Кокев, и на Елена Лука. Во две тоалети беше, па се преслече, така што тоа е убаво и ете, јас сум баш и така задоволна и благодарна што влегов во тие води. Реклама за постари жени, за зрели жени, за жени во години. Не, тоа е интересна една не го признавам тоа постари како збор. Ме интересира што според вас треба да поседува еден дизајнер, еден професор или уметник, како да се изразиме, за да биде автентичен, за да биде свој, за да биде препознатлив, за да биде препознаен од клиентот, од публиката и слично. Со оглед на тоа дека има навистина веќе наезда и од дизајнери, од се и се што е она што треба да го поседувате за да ве издвои од масата? Дефинитивно и дизајнот, креирањето е секако талент, значи не можеме да го негираме нели талентот дека треба да го имаш. Меѓутоа не е само сув талент, туку треба многу работа нели на тој талент и треба надоградба, има голема упорност. Едноставно тоа е сериозен процес кој што не исклучува ни една пожртвуваност. Значи има многу жртви како и секоја друга работа која што е креативна, нели не само креативна, меѓутоа тежок процес е на некој начин затоа што имаш многу една битна работа каде што треба да успееш да работиш без компромиси. Многу е тешко да бидеш без компромиси, посебно нели во цивилизација кога живееш. Многу е тешко затоа што ако малку почнеш да правиш компромис, веќе бегаш од себе. Бегаш од твојот бренд, бегаш од твојот талент на некој начин, стануваш нешто што не си. Значи, мора да бидеш упорен да прифатиш дека ќе ја имаш целата слобода на светот, која што сам на себе си ја даваш во креирањето, за да можеш да останеш автентичен. И нели како што кажавме преска, таа автентичност да те донесе до некоја си, нели до некоја си перфекција која што како крајна перфекција не е возможна. Меѓутоа јас лично за мене сметам дека тоа е најглавното од све, дека морам да си ја дадам целата слобода за да и држењето до тоа што е твое. И држењето до тоа што е мое, да, без разлика дали ќе се плашам, дали тоа ќе ми се допадне, дали ќе се допадне на публиката или нема да се допадне. Тоа е најглавното. Сум правела компромиси, кога сум правела компромиси, значи се воспоставило дека е грешка. Се воспоставило дека е грешка. Кога сум јас таа која што сум, едноставно тоа е тоа што треба да биде. Да. Така. Тања, како е во твојот случај со оглед на тоа дека и да си професор треба да имаш некаква звезда, нели? Да знаеш како да ги анимираш учениците, да знаеш како да го придобиеш нивното внимание и слично. Учителска звезда или преиспозиција. Така. Во било која професија, ти во модата, битна е љубовта да ти ја препознаат било твоите клиенти, било нашите ученици. Ако ти ја препознаат љубовта, дека го работиш тоа навистина со
суштински, со душа, дека си посветена на тие ученици, дека сакаш да внесеш во нив знаење, да извлечеш од нив максимум, е она што е најбитното за да пливаш во тие води, да си сакаш професијата. Може би една од најблагородните професии, учителската дејност, може би не е благодарна колку што е благородна, затоа што воспитуваш идни луѓе, идни креативци, луѓе кои ќе знаат да се снајдат понатаму во животот, да може да студираат како што треба, да немаат фрустрации, да немаат товар од воспитно-образовниот процес. Че битна е улогата на воспитувачот, на учителот и ете баш сега прилика да кажам, често пати знае некој да ми замери дали си учителка или си манекенка. Или си манекенка, или си се сум кажи. Ја нека во одбрана сакам да кажам да не го гледа тоа така, туку да гледа дека тоа е начин на екзистенција и наоѓаш начин или да се комплетираш со својата професија. И не правиш ништо лошо, туку даваш еден пример дека и во постари години жените може да ја тераат модата, дека не завршува животот со се служувам со 60 тоа години. Туку треба да се до крај на живот стилски да се однесуваш, стилски да се облекуваш, а стилот не е ништо друго, туку начин однесување. Како да кажем, пример сте за тоа како треба една жена да изгледа, како треба да се однесува, како треба да едноставно да твори, да работи и слично, а тоа значи многу. И сметам дека таква некаква слика давате и на вашите деца, дека таква слика давате и и на публиката која што во моментов не следи, така да продолжете со добрата работа. И модата едукација, и таа е воспитно-образовен процес исто. Како Тоа е визуелен печат на времето во кое што живееш. Колку кога сме веќе кај модата, бидејќи ја зачнавме модата, некако со Кокев го спомнавме муабетот на тоа дека Македонија во моментов се наоѓа во некоја чудна фаза на креации, ајде модни. Сметаш ли, Тања, дека напредуваме, дека назадуваме или каде се наоѓаме модно гледано во споредба со некакви светски рамки и размери? Да. Можам да кажам дека многу напредуваме. Еве јас ќе се исклучам себе си, да не зборам за себе си и за мојот бренд. Имаме дизајнери во Македонија кои што на прсти може да се изброат, кои што сериозно напредуваат, во смисло стануваат се позрели и тоа го гледаме од дизајн во дизајн, од колекција во колекција и многу ми е мило така затоа што тоа се мои многу драги колеги со кои што сме постојано во контакт, се дружиме, нема никаква конкуренција меѓу нас и тоа е навистина многу симпатично за една мала држава како Македонија, бидејќи знам како е да се твори нели во вакви услови. Меѓутоа, за жал, колку што стануваат зрели добрите дизајнери во Македонија, толку наспроти нив се појавуваат така наречени дизајнери кои што немаат никаква допирна точка со дизајн, кои што се буквално изгубени во просторот, бидејќи не знаат дали се инфлуенсери, дали се модни дизајнери. Едноставно на нивниот профил можете да видите све. Буквално све. Значи, тоа е една таква какафонија од се и се што и тоа мене ми е многу поразително. Тоа е една таква ефтина продавање на невкус и многу ми е страшно затоа што многу се агресивни. Но, например, ние, дизајнерите кои што веќе години наназад сме на сцената во Македонија, никогаш не сме биле агресивни. Самата публика те дознава си го кажува своето. Така. Никогаш не сме биле агресивни. Оваа агресија која што сега ја има од таков тип на измешани ликови нели во модата, мене ми е многу страшна, затоа што не е само моментот агресијата нивна, туку невкусот кој што го има на нивните профили. Ефтина голотија, кафана естетика, не знаеш дали продаваат храна, не знаеш дали се бараат простор за себе валидализација. Невкусно, не убаво. Значи, се што има таму, значи буквално онака, се за 99. Така ми личат мене тие профили. И не знам како ќе се избориме со сето тоа, искрено, затоа што се навистина многу агресивни. Не дека тоа нас ни шкоди на работата, далеку од тоа никако, баш напротив, уште повеќе нас не издигнува и не дига, да. Меѓутоа, жал ми е за младите кои што го гледаат тоа и кои што дома, например, можеби не им кажале дека тоа не е во ред и ке мислат дека тоа е во ред. Супер родителите што ги воспитале своите деца и знаат да го препознаат тоа што е добро, што е лошо. Меѓутоа, има деца кои што, нели, го немаат тоа од
дома тоа воспитание и го гледаат тоа на Инстаграм и мислат дека тука е врвот на модата и на светот. Да, посебно што и социјалните мрежи си го направија своето, Да. интернетот си го направи и своето. Мислам дека од секого еден може да се направи звезда, што за мене е страшно. Страшно, Затоа што не да. секој прво ги има тие предиспозиции и не секој знае да го направи тоа. Така е. И таа хипереротизација со години назад веќе доминира и во обликувањето и во однесувањето, затоа треба такви едукативни каравани. Еве, пак ја спомнам, Елена Лукас со низиниот тим направи една влест, треба сите да го правите кога е време на матури, да им се објасни на децата како треба од прилика горе-долу да изгледат, без да се влезе во нивната автентичност. Значи, малку едукација, што е пристојно, што е непристојно, затоа што тоа е стил. Кога сме веќе голот, ја не можам да изразам едно. Еве, да споделам сега, наша актерка излезе на глумците пеат со голо стомаче, бремено стомаче. така. И толку имаше непристојни коментари на незина сметка од страна на нас жените, што мене така ми дојде непријатно, затоа што така унесреќуваме една бремена жена која е среќна поради својот стомак. И ете голо е едноставно сакала да и го таа се симпатично, тоа е радува. сосема друго. И сосема Да. тоа е нешто друго, и не Апсолутно. треба на таква се, значи да не се мешаат работите, да се Да. фрлат дрва и камења, меѓутоа да Да. знаат за ни млади луѓе да изгледаат пристојно, да не изгледаат облечени вулгарно, затоа што некогаш може и да си облечен, закопчен, па да изгледаш вулгарно. Таа Апсолутно, вулгарност е апсолутно. и со однесувањето, и со гестикулацијата, и со се, но модните магови, како Кокев, како Елена Лука, како сите брендови наши македонски, кои се стабилни, кои со време покажале дека се брендови, затоа што кога траеш во простор, ти си веќе бренд, треба упорни да бидете истрени наспроти нахалноста и агресивноста на другите брендови да продолжат со едукација, да продолжат и понатаму да зборуваат, да соработуваат Така, и да ги учат младите. Тука некако како веднаш ми треба. се поставува прашањето колку е тешко да се биде една таква еманципирана жена, јака, мокна жена во денешното општество, со оглед на тоа дека некако се уште стои правилото дека светот е на мажите. Дали се сложувате со тоа? Јас не. Добро. Јас не, затоа што никогаш не сум го осетила тоа како проблем, никогаш не сум почувствувала дека нешто помалку вредам или нешто помалку добивам за разлика од некој маж, меѓутоа тоа е сепак индивидуална одлука како ти ке се поставиш кон нештата. Ја едно се поставувам така како што сум и никогаш не ми било проблем да добиам нешто затоа што сум нели жена. Баш напротив. Не знам, јас многу ги сакам жените, работам за нив, живеам од нив, нели, и многу повеќе се радувам на успехот на една жена отколку на успехот на еден маж. Извинете, нели, меѓутоа тоа е навистина, Така е, поддршката на жена со жена, мислам дека нема секогаш сум многу помокно нешто. посрекна, мислам збориме нели професионално и приватно секако. Меѓутоа можам да кажам дека сепак не се толку проблем мажите според мене, туку колку што јас се радувам на успехот на некоја жена, сме виделе милион примери кога жените навистина не се радуваат на успехот на жената, а мажите меѓу себе се многу повеќе Здружени, така. Здружени и се поддржуваат, а кај жените не е. Например, не знам, еве види на семафор жена не те пушта. Мислам, сообраќај. Не те пушта да влезеш, па не знам што да направиш. Јасно, А машко ќе те пушти, не затоа што си жена, маш те пушта, жена не пушта. Значи, дај Боже повеќе жени да размислуваат вака Значи, како во што самите жени треба да се нескромно случи ка- промената, апсолутно, така е. нескромно како што размислувам јас. Стварно треба да си бидеме Поддршка поддршка, да, една на друга се дефинитивно. сложувам. Ја кажа суштината Коке. Значи Така. до нас, До ние нас, жените да. треба многу повеќе се почитуваме и се поддржуваме. И мажите така повеќе ќе не почитуваат и ќе не поддржуваат. Апсолутно. Да, кога ги А не гледа да дека сме си една чупаме против друга. очи и си вадиме очи или Треба мирно да куваме им коси, стоиме Да. срамота. Така е. И Поготово успех- во денешно време. А тешко е да си успешен, не е баш едноставно, затоа што сме ние сепак и или жената и семена, саки дома седи одлично изменаџирано и деца да одгледува се и надвор. Не е тоа така едноставно, меѓутоа ако добро се организираш можеш да успеш и да имаме поддршка една со друга, ете да било која професија со респект, со почит, се што нели за доброто, за општо добро. Така, Татјана, како се соочуваш со негативните критики? Па, Кога ќе кажам негативни критики, во ред е да има и да. негативни критики, Тоа сам меѓутоа кажам. оние злобни, злонамерни критики. Тоа е критика, може биде позитивна и негативна. Од негативни критики учам и често пати велам учениците, кажете каде не сум добра, дали брзам кога предам, дали не ме разбирате за да се подобрам. Учам од тие критики и гледам каде се поправам, знаат некојаш да ме
коригираат правописно, им се заблагодарувам да сгрешам, знае оној српски момент да излезе од мене и да кажам нешто што не треба. Алексич, Алексич, нормално. да. И знам да се извинам, нели, за мене тоа е недозволиво. Меѓутоа, од пакосни, од такви злонамерни коментари не можам да кажам дека сум имуна, непријатно ми. Затоа кога ќе видам на нека друга сметка, така ми е да ги гушнам тие, да им кажам немој да се грижите, немој да ви е непријатно, затоа што веројатно им на нив тешко е да си завидлив. Завидливите не спијат, завидливите не може да живеат нормално, Тие си имаат проблем всушност, тие што пишуваат. Така е, секогаш има поубави од нас, попаметни, поуспешни, подобри, покреативни, побогати, па не може да се надпреваруваш со тие компаративи. Затоа гледај си го дворот, гледај си го животот, семејството, малиот микрокосмос, гледај се себе си и биди огледал како пример за да може другите да учат од тебе. А за злите дуси, знаете како вели со литературата, злобниот дух во се гледа злоба, во се ќе види негативно. Го цитирав Бокачо од Декамерон, уште од средниот век, значи луѓето знаеле дека ако имаш добро срце ќе видиш добрина. Ако си лош и негативец, во и најдоброто ти ќе видиш, во Библијата ќе видиш Ќе зло. најдеш нешто лошо. зло. Кој сака да најде зло, ќе најде зло. Тања, како ти се справуваш со евентуални такви негативни Не допира до коментари? мене. Не? Да, Браво. искрено, навистина немам, барем јавно, јас не се експонирам премногу, повеќе ги експонирам моите модели, моите колекции и така натаму. Јас лично и многу ретко давам интервју, можеби еднаш-два пати годишно максимум и така натаму. Лично фотосесија, еве, например, за мене немам направено неколку години, значи повеќе гледам да бидат нели моите колекции, моите модели отколку јас лично, така да и не сум толку многу експонирана за да бодам очи, нели, за да и добивам, да, меѓутоа сигурно имало, сега и не ми текнува нешто во моментот. Не е ни важно, чисто како... Меѓутоа и да има, стварно не допира тоа до мене. Одлично, значи си изградила некаков комплетно штит. Да. Секако ќе го прочитам, ќе видам дали има аргументирано нешто во тоа. Ако има, ќе ме погоди. Ако има, јас сум кој сум направила грешка и ќе гледам нели нормално дека ќе ме погоди да сакам да направам подобро. Меѓутоа, ако не е аргументирано, ако знам дека тоа нема никаква врска со мојот живот, со мојата професија, со било што, значи него ни Не допира, едноставно не минуваш допира до низ мене, него. да, никако. 20 години постоење, 20 години креирање на бренд не е мала работа. Прво честитки. Благодарам. Ние знаев дека дотурка до 20 години, 20 браво. години, да. Имаш ли планови како да го прославиш, ајде, условно Да, кажам? имаме планови, за жал не смеам да ги кажам. Добро. Значи ќе биде на една феноменална локација во градот Скопје. Тоа ќе биде ревија повеќе од Кокев за градот, отколку нели лично за брендот. Кога да ја очекуваме? Втора половина на септември или евентуално првата недела од октомври. октомври. Да, ќе видиме, не знаеме уште точно. Затоа што сакам некако да се одолжам на оваа публика која што ми е верна 20 години, на мојата клиентела. И сакам нешто нели јас да дадам за градот, за женската публика во градот и ќе направиме навистина еден многу добар настан. Ќе биде многу поинаков од се она што сме го направиле до сега, ќе биде нели кога ме праша дали сакам луксус или Значи луксузно нешто да очекуваме. да, значи добро. јас не, мегаломан сум си за тие работи, за моите ревии сум дефинитивно мегаломан и сакам да бидат вау и баш ќе биде навистина многу добар настан, веќе работиме на него. Чекаме покани. Покани, да, секако се подразбира, да. Одвај чекам и јас. Одлично, Да. одлично. Баш ми е драго. Овде веќе гледам дека со часовникот сме Тука негде. некаде. Ќе ни звони. Да. Ќе ни звони, да, не, ќе направиме прво една мала кратка пауза со реклами, па се враќаме назад во студиото. И додека си беа рекламите, ние овде вака по женска линија си направивме еден куп други муавети. Некогаш ми е криво, ние off the record што ги правиме разговори што не можат да отидат Да, тие на се телевизија, најубави. меѓутоа па некои работи треба да си останат и за нас. Така е. Така е. Дојдовме некако лека полека и до последното прашање, а тоа е фидбекот. И сега ме интересира за едни вакви дами, како што сте вие, за едни, повторно ќе кажам, според мене, мокини жени, жени кои што имаат инфлуенс на воопшто на публиката во државава. Како вие го доживувате фидбекот, односно кој е фидбекот од тоа што сте самите вие и од тоа што го работите? Еве Тања може. Ајде. Професор ке повелате. Да. Љубовта и почита која добивам од учениците ми се најголемиот капитал.
Марксов капитал. И љубовта и почит од моите деца. Еве сега имам и снашка како керка. Среќен он кој буквално од тоа што го работи својот професионален ангажман има фидбек, а тоа е таа позитивна енергија од децата. И тоа ми дава сила, кога ќе ги видам успешни, кога ќе ги видам поуспешни од нас учителите. Тука се гледа учителската вештина, учениците да не надминат. Нема подобар фидбек и кога ќе се свртиш после 18 години на твоите деца, кога ќе се свртиш и кога ќе си ги видиш, да знаеш дека како родител си успеал. Затоа што нема совршени родители, она како што ја праша за модата, покев дека совршенството го ставаме на Бога, меѓутоа да се трудиме сите да ги воспитаме на прав пат. И нашите деца, и другите деца, па и нели во модната индустрија, она што го кажа, малце да внимаваме на изразот, внимаваме на стилот, на однесувањето, се е тоа еден склоп на едно достоинствено живење во сите пори. Тоа е фидбекот. Здрави и прави деца. Одлично. Тања, кај тебе? Фидбекот е што еве после 20 години, да кажам, професионален ангажман, што сепак ја останав тоа што сум. И приватно, и професионално. Мило ми е што не избегав, не потпаднав на ниедно влијание. Мило ми е исто така што тоа го пренесов на мојата керка, што навистина едно од една страна скромно дете, од друга страна е дете кое што сака многу, меѓутоа не по секоја цена и тој баланс кај неја за кој што успеав да го изградам, на кој што веќе на самата работи, ми е најголемиот фидбек. Значи, сега едноставно е ставена на пат и приватно и професионално, бидејќи кај нас измежани се малку работите кај мене и кај нејза. Бидејќи ние и живееме на работа, и дома работиме. Значи, нема правило кога сме во канцеларија работиме, кога сме дома одмараме. Значи, некогаш одмараме на работа, некогаш работиме дома. Значи, едноставно тој халас е многу позитивен кај нас, меѓутоа, бидејќи цело време сме и работа и приватно едно во друго влегуваат. Така се градевме и двете. Она учеше од мене, сега ја учам од неја, зашто е многу битно. Да, и мислам дека она за година-две веќе ќе биде комплетно спремна да продолжи по нели овој пат по кој што тече, да, и да кокев, да. И тоа ми е најголемиот фидбек, затоа што не израснав разгалено дете, туку дете кое што е спремно да се бори, да работи, да го направи кокев уште подобро од ова и секако да направи уште подобра личност од себе. Другиот фидбек што го гледам е на приватно ниво, е тоа дека како што ќе почне да работи, ќе остане повеќе слободно време за мене, ја ќе можам да шетам. Да, ќе можам повеќе да шетам на двор држава, тоа ми е, патувањата ми се, не знам, фетиш во животов и тоа е тоа, така да мудра мајка, да, нели, детето ќе работи, мајка ќе шета. Не знам дали беше јапонска или кинеска поговорка, еднаш ја имав кажано, ќе ја споделам уште еднаш, вика што значи да си успел во животот. Едното е да засадиш дрво, второто е да напишеш книга и третото е да родиш дете. Во смисла, преку трите оставаш некакво наследство. Да. Ако засадиш дрво, нели, дрвото ќе расте, ќе живее, тука е. Ако напишеш книга, во вашиот случај, дали е книга, дали се модели, дали се емисии, неважно, оставаш нешто за себе кое што едуцира, кое што го менува општеството на некој начин. И трето, нормално, преку децата кои што ги продолжуваат нашите гени и нашите корени. Единствената повратна инвестиција се децата. Се служувам. Јас, Брик, да те викнем или не? Не. Што сте убави, ќе ви го расипам. Нема да ни го расипаш. Јас мојот, знаеш дека јас секогаш се одјавувам вака, меѓу гостите. Прво да ви се заблагодарам што ми дојдовте и ние на поканата овде. Мене ми е многу драго. Чека да видиме, Кец, може? Да се видиме вака трите? Селфи. Еве, спремни сме за селфи. Ајде, поза. Добре. Брик, дали ти имаш некој вака за крај да додадеш нешто на нашите гости? Да се кажете, уживав до сега. Браво, овде завршуваме. Ви благодарам многу уште еднаш. Кажуваме чао. Чао. И се гледаме наредна сабота во 19:30.